Интересна е оваа комбинација која што слушаме музичка. Па како се случи тој спој помеѓу вас и Слаткаристи? Па спојката беше всушност идеја на Марко. Него имаше најверојатно некоја идеја таква да настапува со тим како нас. Меѓутоа предлогот за токму за нас беше од Иван Јованов, кој што му е продуцент на Слаткар. Подолго време функционирате како трио. Какви беа вашите почетоци? Зошто решивте баш вие да започнете една ваква приказна? Па почетоците нормално не беа класично-класичарски. Свиревме класична музика, почнавме заедно во опера и балет да свиреме и подоцна почнавме да експериментираме со ваков тип на музика. Ни е забавно и ни е малку поинакво од тоа што го правиме, например, на работа. Така да... Супер, Слаткар е само забавно. Сигурно, интересно. Да. Со Слаткар е сосема друго искуство. Тоа е посебен, значи таква енергија има, јас уште претходно, значи многу не слушам ваков тип на музика, меѓутоа ме фасцинирал со неговата енергија и харизма која што има. Слаткар, најнапред ти благодарам многу за тоа што ни дозволивте да видиме колку ви е забавно на проби и како се спремате за Rap Harmonija, ама да ми кажеш сега чија беше идејата за проект. Фала ви на вас што дојдовте да не снимите како ние си правиме убаво у животот и фала што увек си овде и што пратиш се што македонско. До идејата да е так толку едноставно што видов на YouTube дека некој го направил и земав ја да го правам и звучи многу фино. Едноставно народски кажано го украдов. Негде од YouTube, не знам од каде. Добро, ама... Звучи многу добро, оптен добро звучи. Ке видиме и од снимките дека ти ја водиш пробата и имаш помагало за тоа. Ова ти е подарок, така? Ова ми е поклон од Trinity Strings и премногу ми се свиѓа и би мафтал. Мислам, цел живот сум со Стапо Рака и мафтам, ама сега можам тој став да го мафтам малце по-класично. Никогаш не сум те слушнала до сега ова стварно, да заборавиш текст скроз, да застанеш или да сгрешиш тотално. Да. Ти се случило некогаш такво нешто на сцена? Ми се случи 2001 кога бев на супер звезда. Имав една песна што се викаше Шармер. Не, се шалам, зборам за Джиге. Никад не ми се десило, а и да ми се деси ништо страшно не е. Страшно ако си зезнал вчера, страшно ако зезнеш денес и утре. На сите што не гледа, да им објасниме за Джигер, тоест Александар. Веќе го спомна, Шармер, 2001 година. Ова беше песната која што многу ми не знаат, а ти ја испеа на супер звезда. Ден денеска, како реагираат луѓето вака кога ќе дознаат дека ти си тоа малото дете што пееше на супер звезда? Е, овак. Има водителки супер што се дешава нели по телевизија и им текне дека постоело некаква варијанта као таа ствар. И после 250 години да ја да пробам, ја више не правам тоа,
што свираме ова. И им текне да се деси стварта некако сега после 200 години. У ствари, со ова пак покажува после 250 години дека се уште е шармер и така. Сега затоа ќе му е лесниме работата, дека полесно му е да свири. Многу нормално и тоа треба да... да го преј. Ќе му помогнеме ние, ама пошто и ти си шармер, ти ќе ја пееш сега песната. Да, само мора некој да ме подсети како идеш. Ја, јас ќе ти помогнам, чекај, имам и текст. Чекај малце, пред све. Да даде знак диригентот. Раз, два, три и... Боже, спаси ме, ја бегам, бегам, девојките. Боже, ви се три, вон ту, три, три. Ja pegam, pegam od devojki dve, a može bi se tri. U sve, Bože, zbac me. Ja pegam, pegam od devojki dve, a može bi se tri. I ova ne znam. Bože, zbac me. Ja pegam, pegam od devojki dve, a može bi se tri. Pegaj onih negi. Charmer in the house, I'm in the house.